Предприемништвото во Македонија е на почетокот од својот развој, за тој процес успешно да се развие. Потребни се најмалку 5 години. Ова е оценката на еминентниот меѓународен предприемач Берт Твалхофен од Холандија, кој денеска беше прогласен за почесен доктор на Универзитетот Американ Коледж Скопје. Според него, земји лидери во предприемништвото во светот се Холандија, Германија, САД и Кина. На предприемништвото во Холандија, а да не ја споменувам статистиката во Кина со околу милиарда жители, му требаше долго време за да се развие, но тоа доаѓа од семејните бизниси. Така успешните семејни бизниси, како што ги имате овде, треба да бидат главните поддржувачи на овој процес. Во Холандија се практикува намалување на даноците со цел парите да се вложат во стартап компаниите. Не знам дали е тоа случај во Македонија, но ваквите финансиски олеснувања треба да се применуваат. Она што е значајно е дека е потребно да минат најмалку 5 до 10 години за еден бизнис да се смета за успешен. Предприемништвото подразбира создавање нови идеи и иновативни решенија за одредени добра и услуги кои треба да придонесат за отварање нови работни места и намалување на невработеноста. Министерот за економија Незири изјави дека во земјава има два сегменти за поддршка на предприемништвото, а првиот е да се креираат нови предприемачи во високообразовните институции. Вториот сегмент е сегментот кој што Министерството за економија во континуитет преку различни програми и проекти, значи се обидува да иницира нови предприемачки идеи. Значи во нашиот буџет за 2015 година има предвидено 10 милиони денари за иницирање на предприемачкиот дух во Република Македонија преку различни проекти. Универзитетот Американ Коледж Скопје го прогласи Берт Твалхофен за почесен доктор заради поддршката што тој ја дава за потикнување на предприемништвото во земјава. Тој е основач на Европската фондација за истражување на предприемништвото со која Американ Коледж во последните 8 години соработува со цел да се иницираат и воведат новини во наставните програми за предприемништвото во земјава.